По повод денешниот верски празник Покров на Света Богородица во манастирскиот комплекс Селенецка и село Цера денеска се одржа голем црковно народен собор. Во манастирот утро во свештениците од архиерејското наместништво на Бригалничката епархија на Македонската православна црква обслужија литургија. Соборот продолжи со фолклорна смотра, а заврши со трпеза на љубовта. Тоа е ручекот на кој сите гости добиваат од манастирската манџа. Организатор на ова собирање е локалната самоуправа на Македонска Каменица со цел да се направи една традиција и да се развие туризмот во руралните средини. Инаку во сабота на 12 октомври во работна посета на Македонска Каменица беше митрополитот на Бригалничката епархија владиката Иларион. Тој го посети храмот Успение на Пресвета Богородица, а оствари средба со градоначалникот на општината Дарко Митевски и председателот на Советот. Главниот разговор на средбата се одвиваше за доуредување на просторот околу црквата Успение на Пресвета Богородица, како и за довршување на фреско живописот.